Хрвански активист? Па ја не знам зашто сте го избрале тој тој момент од мојот живот, сепак не би го извел како најважен, ниту пак како најважна ставка во мојата биографија против режимов. Затоа што да, беше малку незгодно, но ниту сум единствениот кој што тоа му се случило, ниту пак мислам дека тоа се случи затоа што полицајците ме познаа кој сум, туку мислам дека тоа е нивниот однос кон младите што се, не знам, на возраст на која што можат да носат оружје или да користат дрога, па си даваат за слобода да ги малтретираат по паркови во работен ден предпладне. Али добро, и не ја не исклучувам можноста дека било заради тоа. Да ви одговорам на прашањето, но морам направен да ве поправам, јас не сум председател на Плоштад Слобода, не сум повеќе, основач сум, Ивана Дракшич е председателка сега, она што го напишала овој текст во ова издание Shrinking Spaces и ми пренесе да ве поздравам сите, да ви кажам дека ја жал зашто не може денеска да биде со вас. Иако знаев дека треба, најчесто луѓето ме канат да зборувам за Скопје 2014-та, гледам дека Ивана малку ја проширила дефиницијата на стеснувачките простори, на Shrinking Spaces, и заедничките добра ги однала малку подалеку од физичкото присуство. Можеме да прочитаме дека зборува и за други ствари, како што се медиумите, правото, администрацијата, судството и така натаму. Јас, иако не ги познавам тие работи толку добро, во Македонија секој е експерт за овие работи, затоа што секој ден се соочуваме со нивно подобрување. На крај би завршил со Скопје 2014, ако ми дозволите, затоа што мислам дека Скопје 2014, тоа ќе биде и мојот заклучок секако, ало и сто пати сум го кажал на некој од вас, веројатно ќе ви биде и повторено по сто пати, е Скопје 2014 е епитомија на целиот криминал, корупција, национализам, лажна историја и така натаму. Така што јас дури кога велам дека Скопје 2014 треба да се руши, велам дека корупцијата не може да се... не можеме да се справиме со корупцијата, со криминалот, со уништувањето на јавните простори без тоа да го направиме. Ќе дојдам до тоа, но ќе започнам онака како што Ивана започнала во својот текст, а тоа е на полето на легислативата во Македонија. Луѓето за владењето на Никола Груевски и ВМРО викаат дека станале ѓаволи пред неколку години, дека се, како се вика тоа, безусловената власт, бескомпромисната власт ги направила, како што вели професорот Ружин, ги направила толку забегани во тоа да сваќаат како тешка друга и да не можат да живеат без неа. Јас би сакал да ве подсетам на еден случај од 2008, кој што покажува дека практично македонската демократија, без ние да знаеме, исчезнала во 2008. А тоа е еден случај што се отвори во 2010-2011, значи неколку години покосно, се работи за случајот со пратеничките меници. Пратеничките меници се документи кои што ги подпишуваат пратениците на ВМРО пред да станат пратеници, во кои што доброволно се откажуваат од својот имот, најчесто и повеќе од тоа што имаат, а во случај да ја напуштат партијата додека се пратеници. Тоа значи дека пратениците на ВМРО се откажуваат од својата слобода да бидат пратеници и да гласаат по своја собствена волја, се откажуваат од правото да гласаат воздржани, да не се појават на работа, да можете да замислите што се повлекува пратеничката функција. Тие во 2008 подпишале такви меници и од 2008 до 2016 ние имаме собрание во кое што 100% од случаите секој пратеник од владеачката партија гласал за предлозите на владата. Ниту еден случај нема кога не гласале за. Односно, да се поправам, имам редки случаи кога некој пратеник би гласал воздржано или би
не би се појавил на гласање, но тоа никогаш, тоа би бил исклучок, еден или два веца претензии, но тоа никогаш не би го загрозило исходот од гласањето. И сега, имајте го предвид тоа, дека пратениците секогаш, во ниједна земја ова не се случува, кој што се нарекува демократија, пратениците секогаш гласаат онака како што бара партијата од нив. Кога на тоа ќе го дадете, ќе го додадете феноменот на итна процедура на донесување на закони, вие добивате закони кои што не само што се гласаат, туку и закони кои што не се ни дискутираат. Итната процедура се случуваше најчесто кога опозицијата ќе се изнервираше толку многу и ќе го напушташе парламентот. Според мене тоа беа добри изговори, беа фрлани на клоци, беа изфрлани од парламентот и така натаму. И тогаш од кога ќе беа изфрлани од парламентот или кога ќе стварно нема образ да се појават таму и да прават филибастеринг во најмала рака на законите кои што ги нуди владата, повторно во 100% од случаите, односно, извинете, не 100%, во 60% од законите кои што се донесени во времето на владењето на ВМРО-ДПМН, 60% од законите не се дискутирани воопшто во парламентот. А нормално, тие што се дискутирани, се само дискутирани и повторно е гласано на како што се сака. Кога се носат закони на брзака, кога се носат преку трупа, кога се прават многу грешки, и тие грешки можат скапо да чинат. Ги гледаме тие грешки во законите со кои што Полошна Слобода се бави во однос на физичкиот простор, и можете да видите закони за градба, за споменици, кои што имаат контрадикторни членови, ставови на секаде. И нормално тогаш паѓа товарот на плеките на законодавецот, владата или судот, да си го толкуваат законот како што сакаат. Еден од тие примери беше и поводот за иницирањето на Шарената револуција, кога Уставниот суд поништи непостоечки член на законот за помилување, и нормално се правеше луд дека тој постои, па го повлече за Ѓорѓе Иванов, председателот, потоа да ги помилува 50 луѓе со 300 кривични дела. И така и, нели, тоа беше и поводот за појавувањето на Шарената револуција. А тоа е само примерот, тоа е само последица на она што се случува кога им имате пратеници со јажена на врат, и плюс имате закони кои што 60% во случаите се носеле без дискусија воопшто, а камо ли премислување. Понатаму, на страна легислативата имаме јавна администрација, односно државен апарат, кој што е целосно во функција на партијата, и тој апарат не знаеме никол кафе. Тој апарат е толку таинствен, толку затворен, што дури и кога истражувачи пробуваат да најдат бројки за тоа колку вработени луѓе има во Македонија, тие бројки не се наоѓаат. Имаше неколку обиди тоа да се направи, па дури и после не знам какви преговори и странски влијанија, Министерката за администрација излезе во јавност и кажа колку вработени има, но без да ги наведе, Бранимир може и Вајда да ме поправи во ова, без да ги наведе локалните самоуправи, без да ги наведе јавните предпријатија и така натаму. Значи, ние фактички не знаеме денеска од милион гласачи колку што имаме, 1.200.000, не сум сигурен, колку од нив работат во државна администрација и се подложни на притисоци од властите. Згоре на јавната администрација има една од најдобрите ствари кога сте владетел и имате јавна администрација под своја контрола, се инспекторатите. Инспекторатите се користат исклучиво за рекетирање или на економски противници или на политички. За економските нема да ви зборувам, зашто предпоставам дека сите знаеме, го имаше тоа и порано, ги го има и во другите земји, но политичкото рекетирање е толку безобразно во Македонија што не можете да речете да го оставите тоа едноставно како на шанса. Андреј Жирновски и Обштина Центар се веќе 4 години малтретирани за банални проблеми, како, например, са измислувам, но користење на црно пенкало во канцеларија, тоа повлекува казна во општина која што е раководена од опозицијата. Од друга страна,
да речеме, министер кој што прави hit and run и бега низ цело Скопје и полиција го брка, не сноси никаква одговорност освен прекршачна, замисли. На тоа додадете ги и однесувањето на инспекторатите во овој момент, кога тие се спремни во името на едната владеачка партија да рекетираат друга владеачка партија, односно ДУИ, и додека во моментот додека ДУИ преговара со опозициска партија за формирање на влада, тие без никаков срам испраќаат инспектори во општините кои што се раководени од ДУИ. И тоа е исто така голем проблем за јавната администрација, како што е и третиот проблем, и повторно да ви додевам со процентите, а тоа се судовите. Пред да се формира специјалното обвинителство, успехот поспора или по поспора. Пред да се формира специјалното обвинителство, стапката на доделени притвори во Македонија беше 100%. Значи немаше ниту едно одбиено барање за кое што знаеме во јавноста, освен едно, а тоа беше пријателот на Никола Груевски, Паско Кузман, кој што доби домашен притвор. Од друга страна, откако се формираше специјалното обвинителство во 2016 година, точно пред една година, мислам нека деновиме го славиме роденот, од тогаш до денес нема добиено ниту еден притвор. Единствениот што го има добиено е домашен притвор за битолски градоначалник, кој што му беше дозволено работата да си ја врши од дома. Фактички притворот беше даден колку само да ја премести канцеларијата градоначалникот. Според тоа се гледа дека судовите, јадната администрација и така натаму се под тотална контрола. Не збориме само за контрола, него збориме за тотална контрола. Збориме за да не смеат во еден случај да направат исклучок и да му кажат не на Никола Груевски. И тоа е застрашувачки, затоа што во таа очигледна вистина која што ја гледаме 100% на едната страна и 0% на другата страна, медиумите се тука да помогнат во извртувањето на вистината. И тука е она што вчера на топ тема искочи дека македонците и понатаму во поголема мера му веруваат на Никола Груевски, односно на ВМРО, отколку на опозицијата. А кажува дека медиумите, дури и приватните кои што се заземени, се толку моќни што можат при очигледни корупцијски скандали, очигледни судски неправилности, сепак да му ја даваат својата доверба на човекот, на својот киднапер, така да го наречеме. Во таа насока да ви спомнам дека пред некој ден гледав некои рейтинзи од HB Nielsen за најгледаните ток шоуа во Македонија, и иако сите ние во оваа просторија, освен странците, знаеме што гледаме, нели најчесто тоа се Телма и 24 вести, уживаме во тие дебати, или па во оние дебати кога што се појавуваат на ТВ Нова, кои што се неискусни, па уште канат опозицијски експерти во нежешките столчиња. Гледаме дека некои глупави емисии, како оние на Васко за Shrinking Spaces, Скопје 2014 е не само добар пример, него и уникатен пример, затоа што ние, за среќа или не во Македонија, нашите простори не се нападнати од капиталот и бизнисот, како што е случајот со Белград, Загреб, Софија и другите градови, туку е нападнат од аждајата наречена ВМРО, односно од Никола Груевски. И таа аждаја не може да се смета за капитал. Или барем не можеше да се смета во 2010 година. Никола Груевски не мислеше да прави пари од тие згради. Тие згради не се комерцијални, немаат комерцијална намена. Таму треба да се сместат административци кои што веќе претходно имаат згради и така натаму. Но сепак од последот кога почнавме да ги гледаме бројки, сфативме дека може би сепак е на некој начин профит-ориентед проектот Скопје 2014, и кога видовме какви се соодносите на вистинските цени на квадратурата, колку за пример вие да изградите одново зграда во Скопје, во центарот на градот, каде што се највисоки комуналиите, трошоците, квадратот би ве коштал 500 евра,
А ако, ако ги гледате фактурите кои што ги има државата за градење на Скопје 2014, гледате дека најефтиниот квадрат кој што изградила е 2000 евра. А тој квадрат се движи до некаде до 6000 евра во некои места каде што требало и да се доопремува. Значи се, се работи за уште попрофитабилен начин на користење на јавниот простор во функција на, на приватници, иако формално не стои капиталот зад, зад узурпаторот, туку стои државата, партијата и така натаму. Отпосле гледаме дека е веројатно иста линијата на, по која што се движат Београд на води, Скопје 2014 и сличните проекти низ Централна Азија. Овие диктатори имаат начин како да си ги да си ги вратат парите, користејќи ги нашите пари за згради и скулптури кои што не ни требаат. Така што, и дури кога го гледаме на Скопје 2014, би завршило и со ова, Скопје 2014 е многу повеќе, не многу повеќе, но и повеќе од узурпација на физичкиот простор на, на градот. Скопје 2014 е узурпација на историјата на еден град, историјата на една држава, тотално погрешно портретирање на ликот на, на домакинот, ајде да не речам македонецот, но да речам домакинот и домакинката во оваа земја, во очите на, на, на гостите и на, на странците, и е закана не само за оно што ние го докажавме и во 2013 со нашето истражување ни снимува дрвја, е закана за живиот свет, за луѓето, за човековото здравје, па дури за птиците кои што се бркани од централното градско подрачје со посебни уреди кои што не дозволуваат да птиците ги прљаат спомениците. И сега знам дека тоа некој од вас би можело да ви звучи како далечен проблем и така натаму, но имајте предвид дека животните и растенијата се тука со причина и дека без, без добра комуникација со нив не, нема добар град и не можеме да очекуваме дека бркањето на птиците од центарот на Скопје би било добро за растенијата и за луѓите и за останатите животни. Скопје 2014 затоа велам дека е епитомија на се што е погрешно во, во, во Македонија. Не е само прашање на невкус, на кич, на нецивилизираност на и така натаму. Тоа е прашање, то, Скопје 2014 е прашање на погрешни вредности, на криминал, на корупција, на милитаризам, на шовинизам, на мразење на жените, на сите различности и е вистинско злосторство врз овој град и Плошта Слобода и понатаму стои дека иако можеби не треба да, да се руши, многу поважно од било кој од било кое менување на закон, правилник, судија и така натаму, многу поважно е менување на ликот на на Скопје со кое што ќе се покаже дека Македонија раскрстила со ова оваа декада која што е зад нас и не верува повеќе во неа и нема што сака, не сака ништо повеќе со неа. Јасно ми е дека некои од тие физички билези нема да можат никогаш да се да се избришат, но покажувањето да покажувањето намера да се пристапи кон тој процес е многу повеќе од само обврска на, на нас скопјаните и на останатите кои што живеат овде. Фала.